Премиерот Зоран Заев вчера потврди дека владата ќе набави дополнителни 100.000 вакцини од рускиот производител Спутник В. Во меѓувреме продолжува вакцинирањето во модуларната болница. До сега се вакцинирани околу 850 здравствени работници. Во текот на викендот во јавноста се појавија информации за секретарот кој работи во Охридската болница, која примил првата доза на Файзеровата вакцина, иако тој не бил дел од приоритетната група. Тука предлагам да го слушнеме прилогот на колегата Дејан Трајковски. Се уште нема разрешница за прекршувањето на националниот план за вакцинација во општата болница во Охрид. Доктор Балески, директор на клиниката утринава за Канал 5, рече дека се очекува во текот на денот ситуацијата да добие епилог, односно се уште се очекуваат насоките на Министерството за здравство по кои тие ќе постапат. Он Министерството за здравство синоќа го осудија прекршувањето на националниот план за вакцинација. Тие побараа извештај од општата болница во Охрид за случајот, но таму велат дека се уште нема разрешница и дека таа се очекува да биде во текот на денот. На прашањата какви санкции ќе има и за кого ќе бидат тие се уште немаме одговор. Со свој став вчера се изјасни секретарот на болницата Антонио Наумовски, кој се вакцинирала за кого надлежните велат дека не е на списокот. Тој вели дека се согласува дека треба медицинскиот персонал да е приоритет за вакцинирање, но сепак не гледа проблем во целата ситуација, бидејќи како еден од највисоките органи во институцијата, сакал да представи пример дека сите треба да се вакцинираат. Директорот на болницата Балески вчера порача дека не бега од одговорност за тоа што секретарот на болницата, кој е правник по професија, се нашол на списокот за вакцинација. Министерот Филипче кажа дека ќе бидат ревидирани списоците за вакцинација и дека секое прекршување ќе биде санкционирано. Премиерот Заев исто така побара разрешница за ситуацијата, за во иднина да не се повторуваат вакви случаи. Во тек е вакцинирање на првата група, односно здравствените работници од ковид центрите, освен од Скопје, денеска се вакцинираат и медицински лица од Тетово и од Охрид. Инаку, од Министерството за здравство информираа дека досега се пријавени околу 95.000 граѓани преку сајтот вакцинација.мк или пак преку матичните лекари, од кои 44.000 граѓани се на возраст од 70 години со хронични болести. Инаку вакцинацијата во Македонија започна минатата среда со вакцините кои пристигнаа како донација од Србија, а дополнително оваа недела се очекуваат и останатите вакцини од Србија кои треба пристигнат како дел од донацијата, како и вакцините од кинескиот производител Синофарм. Бубе, тоа би било се за сега пред модуларната болница, со повеќе информации секако во вестите во 15 часот.